Опа! Чекај, чекај. Значи, друштво, открив една брилијантна идеја или брилијантна порака во песната Circles, која ќе нас претставуваат за Евровизија. Нормално, како што ме претставуваат мене овие гурелки. И се цела полемика е околу тоа, демек, зошто не победил Супермен. Разбираш, и јас навивав за Супермен од почетокот. Овој Виктор Дујарчево е стварно еден exceptional карактер. Иако што мислев дека ќе победи ова Лара, ради тоа што кај нас све е со пријатели, нели, со ова све. Ме разбирате, транспарентно. Како и да е. Да одиме кон песнава Circles, Circles песнава, бате, вие не сте ја разбрале кој што треба. И затоа имаше мал хејт од многу, многу луѓе, заради тоа што вистина не ја слушнале песната, вистински што се пее во песната Circles. Не знам дали ова е намерно направено, али ова е една брилијантна идеја. Многу се огласија дека песната не била за Евровизија, нели, била таму тажачка, иако што јас не ја гледам тажачка, таа песната е бунтовничка, исто како што е интерпретаторот Андреа. Значи, песната е една бунтовничка и мислам дека многу интересен момент е тоа што карактерот кој ја претставува таа песна влеват малце надеж за целокупната македонска националност. Е, сега ти текнувало, господине, текнувало, од сабајле што си станал после милијарда и 500 години, господине, текнувало, сега како ти ќе му образложиш на луѓе зошо, што си сватил и зошо песнава е толку значајна и толку интересна. Значи, луѓе, ова што го видов во песнава, ова што претходно не може да го видам во првото слушање, ни во второто слушање. Тоа е да текстов од песнава е толку брилијантен. Значи, да, Супермен, во ред све. Ма не можеш ти Македонец Супермен, разбираш? Македонец мој да е предавник мен, шпигун мен, каур мен, разбираш? Немој да е Супермен. Мислам, не смееш ти да опуштиш Македонецов Супермен во Евровизија, значи Македонецов е обичен човек, разбираш? Ама кога нештото, тоест текстот ќе е двосмислен или кога ќе е многу интересно напишан како што е во песна Circle, сега го отворив и текстов овдека да видам. Значи, сега ќе ви го прочитам и ќе ви го образложам зошо, шо е тоа откровение, јас што го сватив и шо е тоа, за шо мислам дека ова песна е гениална. Значи, дојдеме сега со ред. I just want a healthy conversation. Значи, што сака да каже со прво healthy conversation? Ние цело време воспоставуваме врски со Европска унија, со НАТО, значи, сакаме да имаме здрава релација со нив, значи да му кажеме ние кои ни се нашите проблеми и ред други работи, значи ние му викаме I just want to healthy conversation, get it right and fix this situation. Значи, дај да ја средиме работава Европа, дај да ја средиме работава НАТО, дај да ја решиме работава, значи конечно дојде времето на Македонија, значи дај да ја средиме работава. Значи, ова ти е буквална порака од Македонија за Европска унија. Буквална порака, значи слушајте луѓе, ова е гениално нешто, еј. Јас не знам дека ова гениално, не знам дали ја пишала сама песна, а и кој да ја пишал, ова е гениално. Everything is crumbling down beneath us, значи знаеме сега Европска унија се распадат со све си беге држави, Енглија, Менглија, тоа е све распад система. But we run around, around and around, демек трчаме ние во кругови. Сега кои кругови ни се нас? Првин имавме проблеми со името, мислам, првин со знамето, па после со името, па после со Грците историјата, па после со Бугарите. На крај ќе имаме можда со некои други, значи, некои, значи, сето со се circles. Сето се проблемите во круг. Tell me, is this our last temptation? Значи, дали последен пат ве прашуваме дали сакате вие да сме ние во Европска унија или не сакате? Значи, кажете, ова е последен пат. И дали ние можеме да ја средиме работа? Can we even fix the situation? Значи, дали ние можеме да решиме со ваша помош да ги најме арамиве, да ги апсиме арамиве за обичен народ, слободниот народ да живее во една уба држава, со европски закони, со европски правила. Do I listen to my heart or mind? И овдека Македонецот се запрашува, do I listen to my heart and mind? Што значи тоа? Значи, сега дали ние, уствари, се запрашуваме дали вистина Молдова и Европска Унија да не ја средат работа, дали не се тие с нивниве закони ни убиве нашиве традиционални норми. И добро, после биде на цркл, кај што објаснав. Значи, одиме во круг, све, сите проблеми ни ги прават и уствари испаѓат све дека во круг. И сега слушај што вика. You don't wanna test my limits. But sometime something tells me you are not listening. Ево, кај е, значи, момево Андреа, а валда е за, ова е гениално. Значи, немој, you don't wanna test my limit. Немојте да ме нервирате, Европска Унија, јебо вас, има да ви дојме таму, мамето, мамино. But sometimes tell me, и ова е тоа што го мислат сите граѓани, вклучувајќи и овие што се владари сегашни, кои газот го дадоа нормално за да сме ние европејци, и пак ние не сме европејци, пичка и матер. But sometimes tell me you are not listening. Значи, ние му викаме на Европска Унија, господа, ние ви кажуваме кои ни се нашите проблеми, нашите проблеми се ова и ова. Вие не ни слушате, вие сте заблудени. Probably you going crazy. Значи, кој е ова лирикс? Значи, probably you going crazy. Европска Унија, НАТО, МАТО, сите тие злосторнички организации, тие се лудница, бе, бате, тие се лудаци, разбираш? It's all you've been doing lately. Цело време со некој, значи, цело време од нас бараат, не знам шо ти ја знам, бараат само да не ни даат нас опција за да сме, мислам, во нивно друштво. И види колку интересно. Probably you are going crazy, it's all you've been doing lately. Дека во последно време Европска Унија само будалштини прави. Во последно време Европска Унија не прави ништо паметно освен будалштини. I've give you all, but you are not listening. Све ви дадовме, и име, и знаме, и пичке, и цицке. Ништо не сакате, ништо не слушате. Can you stop calling me baby? Демек, немојте да не викате, да, ние, Македонија е една добра држава, се надеваме на следниот самит. Јас се сеќавам, луѓе злати, 97 година, имав 5 години. 97 година, значи од 97 година се сеќавам на работи. Излезе во вести дека конечно другата година Македонија влегува во Европска Унија. Тоа се 25 години, друштво, 25 години. But you are not listening, Европска Унија. Can you stop calling me baby? I've made up my, I make, се, I've made up my mind already. Демек, се договорив, тоа е тоа. Давам све од себе. Тоа е, се решивме, одиме во Европска Унија, демек, продаваме истории, продаваме све што требит и одиме во Европска Унија. Колку гениална идеја. И сега после му викат исто од ова во прва строфа што викат: "I just want a healthy conversation, get it right and fix it", демек, сакам да се договориме и после тоа да ја средиме работа. Everything is crumbling down beneath us, демек, све се распаѓа, све е распад систем, особено со новиве нормална, овие ново нормално, све е распаднато, сите закони се ојдени у курац, сите традиции се појдени исто у курац. We run around, run around in circles, значи цело време во круг. Run around in circles. До сега не бев за, пошто ја немав разбрано песнава, до сега не бев за, ама од сега и за сите што хењет, и сите што мислат поинаку, нека ја слушаат песната на таков начин, како Македонецот му викат на овој момент: "You don't wanna test my limits." Браво, Андреа. Значи, дали ова е случајно или намерно, претпоставувам дека е случајно. Или може е намерно. Ти посакувам све најубаво, гази таму, значи лимит, бате, нас тие ќе ни каже, бе. Ту!